му носи триумф на битовскиот тим. Драматична завршница кога Боров Чурлевски салата. И сега каква грешка прават Фелистерчи. Одзема таму топка Гаджа. Да видиме, има време. Оди Моралес, меѓутоа, дали ќе ми исклучување таму? Да. Да, да, го покажа тоа. Николов, каква грешка прават сега Фелистерчи. Маджовски е првиот исклучен.